својот од изборот на мајката. Вика, тогаш се разбудив од сон. Па потрчав во прифатилиште да барам и да ја гушам и да барам хала од мајка, бидејќи не ја послушам. Е, тоа е денесна ситуација со нас. Никој па не смееш да го погасиш и да го понишиш и да го омаловажиш зборот на твојот родител, било татко и мајка. Да го послушаш. Да видиш дека на вистина родителот ти сака тоа. Затоа, драги браќа, ова тема е долга и широка, има многу примери, многу работи кои треба да се пласираат, меѓутоа толку и времето. Чувајте ги вашите вредности. Чувајте ја вашата фамилија, вашите деци. Нека се знаат во нашата муслиманска куќа кој е глава по таа куќа. Моа почитувајте ги вашите жени. Знаете дека нашиот пегамбер Мухамед Сасенде, уште пред 14 и по века, пред да биде Женевска конвенција, пред да биде Француска револуција, ни реков, «Востаусу бин нисај хаја», почитувајте ги вашите жени. Постапувајте любезно и благо спрема нив. Аллах ви ги даде на аманет вашите жени. Аллах никого не го понижи. Кога зборуваме за маж, истовремено зборуваме и за почетко жена. Аллах го намели, «Валахунне мисту леди алейхинне, вали риджаали алейхинне дарежа». И жената има право кон мажот, и мажот има право кон жената. Со тоа што мажите еден степен се мало повисоко жени. Еден степен. Меѓутоа права и обрски, комплетно исто. Зато го молим Аллах Джелле Джалалу да ни сочува нашите семејства, нашите фамилии, наши деца, наши мајки, наши сестри.